Просечно по три пожари неделно во Штип се случуваат поради неисчистени оџаци. Почетокот на грејната сезона го најавува и овој проблем, а на последиците треба да бидат подготвени сите, доколку оџаците не им се исчистени. Со самиот старт на грејната сезона, значи, неисчистените оџаци може да предизвикат несакани дејства. Значи, со самото запалување на оџакот, значи, имаме, значи, опфанати многу поголем дел на кровни конструкции. Значи, во зградите, значи, имаме, при запалување на оџаците имаме испукани оџаци, каде што имаме непријатна миризба и може да дојде до задушување во становите, ако не се примети на време. Минатата и останатите сезони одбележуваат статистика која воопшто не е добра, и тоа токму поради неисчистени оџаци. Имаме ситуации каде што еден стан се грее на дрва, другиот стан не се грее на дрва, вториот стан каде што не употребува дрва, значи, го затвори оџакот, врз него ставе, значи, елементи од кујни, ставе други елементи каде што со самото распукување фрла искри и може да дојде до запалување, значи, на стан. Имаме, значи, во една-две интервенција, значи, каде што е зафаната и целата кровна конструкција од нередовното чистење на и одржување на оџаците. Чистењето на оџаци е стручна и не е едноставна работа, поради што најчесто е потребна помош. Оџакот е проблематичен и не може никој друг да чисти сем оџачар. Треба да знае, да има алат, да знае како да се постави на оџакот, да види дали е за чистење, дали не е за чистење. Оваа сезона, чистењето на оџаците се наплаќа од 900 до 2500 денари. Чистењето на оџакот е 900 динара. Значи, од отвор, одозгор до доле у куќа. А у зграда е поскапо. Значи, ако е пет спрата, направи се една проценка, може да биде 2500, 2000 динара, се зависи како се договориш со станарите. Во Штип речиси 70 на сто од семејствата се топлат на дрва, што значи дека на чистење чекаат најмалку 5000 оџаци.